Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, vai. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein? Sábado na balada, a galera começou a dançar e passou a menina mais linda. Tomei coragem e comecei a falar. Como é que é, vai? Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Teima! Sábado na balada, a galera começou a dançar. Comecei a falar. Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein? Só vocês agora. Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego. Ai, ai, se eu te pego, hein? Se eu te pego. Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, vai. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein? Sábado na balada, a galera começou a dançar e passou a menina mais linda. Tomei coragem e comecei a falar. Como é que é, vai? Saka, kao prilika da iskoristam da ki pozdravljam se za blagodaram na Кирилчанок относно на струмица Зоран Заен за целогодишната поддръжка, която добиваше нашия клуб. Без негова поддръжка, нашия клуб, а и аз, нямаше да участваме на овие големи благодарени надпревари, нямаше да ги постигнем овие резултати. Исто сакам да им се заблагодарам на луѓето кои стоја позади мене во ова измамница мината година. Телекабел, Еврографика и Риверсофт за солидните средства успеаме нашето конкурсство на тие големи надпревари. Сакам исто да се заблагодарам на колегите од Териториалната противпожарна единица Струмица, кои ми даваа максимална поддршка во моментите кога не бев на работа, ме покриваа, постановуваа тие на работа. Оваа ноќ јас требаше да сум на работа, не сум, овде сум меѓу вас, да добивам. Јас имам таа чест оваа година да учествувам на светско првенство. Ве убедувам, тренирајте, давајте го својот максимум на тренинзите,
Давайте го своят максимум да натреварите, ще успеете, когато тогаш, да влезете в репрезентацията на Македония и да е донесна македонската презентация или на Евросто, или на Светско първенство. Да сте ми живи и здрави, ми благодаря от все сърце. Аз ще бъдам срекен за всекой тим, що ке донесе шампионски пехар. И знам дека сите знаят дека общината обезбедува 5000 евра за шампионска титула на колективните масовните спортови кои ще ги имаме. Тоа важи за сите. А овој допринос плюс во двојката, сважиме за двојкарски град, време е да ја вратиме шампионската титула во Македонија и се надевам дека ќе успееме. Драги спортисти, слушнавте, спортски екипи, слушнавте. Борете се на спортските терени и освојувајте шампионски титули. Тоа е прошен и желбата на Община Струмица, кој што ќе го помага секој тим кој што ќе освои шампионска титула. Ви благодариме што бевте вечерва со нас, уште еднаш посетување тоа, впрочем, беа и неуспешите. Христо Киров, Игор Петков и Георги Трекозилов.